Денес за новите студенти од Турција организираме еден настан во кој што МВР заедно со граничната полиција ќе презентираат кои се нивните обврски према нашата држава, како да го регулираат својот престој и да знаат како да се однесуваат во текот на нивното студирање. Ние како универзитет ќе го искористиме овој момент да се запознаеме со студентите и да го презентираме и нашите електронски системи за да видат како ние работиме онлайн и како можат лесно да стапат во контакт со нас. Сето ова ќе биде презентирано во наредните саат 2, каде што ќе имаме простори да се постават прашања. Сите тие прашања ќе гледаме и одговориме ние од наша страна како универзитет, за да можат многу полесно да почнат да влезат во образовниот процес на нашиот универзитет. Денеска се собравме тука да решаваме проблемите на турските студенти. Благодарно до полицијата, до проректорот Џидров, бидејќи често пати студентите прашуваат за нивниот престој, за регулирање на нивниот престој, така да тој проблем често пати тие малку се одовлечува, бидејќи знаете дека 3 месеци имаат како туристи да останат во Македонија, но после 3 месеци треба да добијат стална виза, односно престој за една година. После тоа можат да продолжат и со студирањето. Бидејќи се случуваат често тие проблеми, некои се закаснуваат и имаат проблеми со гранична полиција, се надевам дека тие проблеми денеска ќе прашуваат, ќе поднесуваат прашање до соодветни институции во Македонија и се надевам дека ќе добиваат позитивни одговори. Интересот навистина ни одушевува, бидејќи лани, ако сме имале 4 студенти, ова година дури 500 имаме и често пати, значи, со средба со тие студенти има доста позитивно мислење кон нашиот универзитет, а посебно и за нашиот град Штип. И се надевам дека секоја година таа бројка ќе се ќе биде повеќе и со тоа и градот ќе има корист од тие студенти, осим корист што ќе имаат УГД, сите во градот ќе имаат искорист. Безбеден странец информира странец. Тоа е целта која што денеска ќе пробаме да ја реализираме заеднички. Başlangıcımızda yabancı öğrencilerin korunması kanunu çerçevesinde sizlere sunum yapıyoruz. Burada amacımız sizlerin de aklında takılan soruları yanıtlamak ve gerekli bilgileri sizlere aktarabilmek. Регулирањето на престојот е офатено со законска регулатива, тоа е законот за странци, кој што ги дава врските и задачите на самите регулирани странци во Република Македонија, но со самото во излагање ние ќе ви ги презентираме за по-конкретно да ги знаете. Öğrencilerimizin burada yaşayan tüm yabancı uyruklu vatandaşların problemlerini ve yaşamayla ilgili oturum izni kurallarını tanıtan bir sunumdur. Bununla ilgili olarak yine aklınıza takılan soruları yöneltebiliyorsunuz.